Со камиони, багери и друга механизација се отстранија огромни количества градежен шут, смет и друг отпад од дивата депонија, создадена на потегот над касарната Мирче Аце во населбата Тризла. Животната средина, која што живот значи, мислам дека со овој потег ќе делуваме на граѓаните и на свеста и совеста на граѓаните и понатаму да имаме се почиста и почиста животна средина, затоа што животот во почиста животна средина е подобар, посигурен, побезбеден и мислам дека тоа во иднина ќе го прават нашите граѓани и ние како општина и јавните комунални претпријатија за во иднина да имаме почист град. И Прилеп, како и повеќе општини во државава, се вклучи во одбележување на Светскиот ден на чистење на отпадот, со реализирање на акција за чистење на диви депонии. Освен секојдневните редовни активности, и овој пат низ координираната акција, во која беа вклучени јавните претпријатија Комуналец и Водовод и канализација, се прати порака за развивање на еколошката свест за чиста и здрава околина. ЈКП Комуналец редовно врши чистење на сите улици, на сите тротоари и на сите јавни површини, но имаме голем проблем од несовесните граѓани кои ни прават диви депонии, каде што е вака градежниот шут, наместо да го депонираат таму каде што му е местото во депонијата Алинци, тие ни прават вакви депонии, ја загрозуваат животната средина, загрозуваат градот, здравјето и животот на нашите граѓани. Значи, затоа апелираме. Неколку пати апелираме до сите наши граѓани, до сите фирми кои го одлагаат овој градежен шут, вратите на депонијата Алинци се отворени, без да им се наплаќа, нека го депонираат сметот, градежниот шут таму каде што му е местото, а не да прават вакви диви депонии и да ја загрозуваат животната средина. Јавното комунално претпријатие Водовод и канализација секогаш ќе излези во пресрет заедно со останатите комунални претпријатија, односно јавни претпријатија на општина Прилеп во подобрување на животот на граѓаните на општина Прилеп, вклучувајќи и на определбите на општина Прилеп за почиста, подобра животна средина. Еве, денес на Светскиот ден на чистотата, како и секој друг работен ден, со целокупната механизација и со човекови ресурси, нормално обезбедени се и доволно количини на вода за да може општината да го подобри животот на граѓаните денес и секогаш. Учениците пак ги чистеа и училишните дворови. Ние како ученици, како одговорни граѓани на градот Прилеп, треба да се грижиме не само за нашето училиште, туку и за целата околина на нашиот град. Треба да биде чист не само овој ден, туку и сите денови да се потрудиме да го задржиме онаков како што е и да не го загадуваме. Светскиот ден на чистењето се одвива во над 150 земји, а според временските зони стартува на Фиџи и продолжува во Европа. Идејата потекнува од Естонија, кога во 2008 година 4% од населението на оваа балтичка земја излезе да го собере отпадот.